рамките на посетата на североисточниот регион, вице-премиерот во владата Зоран Ставлевски денеска беше во Кратово. Тој на лице место се увери во каква состојба се наоѓа опасното слечиште кое се закануваше да урне три куќи. Ставлевски поразговара со собствениците на трите куќи, притоа ги охрабри дека во најкус можен рок ќе се санира проблемот за да може безбедно да се вратат во своите домови. Веднаш по информацијата што ја добивме за слечиштето во Кратово, владата на итна седница веќе разговараше за тоа да се прати екипа од јавното претпријатие за патишта, градежен факултет и фирми кои што можат да излезат во пресрет. Во текот на првите неколку дена се преземаа зафати за да се спречи понатамошното клизање на земјиштето и денеска од ова што можам да го видам веќе надмината таа фаза. Добро е што имаме првични резултати, меѓутоа во следната фаза треба целосна санација на слечиштето да се направи и граѓаните на Кратово може да бидат сигурни дека владата ќе им излезе во пресрет. Вице-премиерот Ставлевски најави дека набргу ќе се санираат уште 6-7 опасни слечишта во земјава. За нив е изработен проект кој ќе биде финансиран од Светската банка.